Децата како ранлива категорија на секое општество имаат потреба од посебна грижа и помош од страна на возрасните. Денешниот 20 ноември во светот се одбележува како Универзален ден на детето. Целта е да се сврти вниманието на јавноста за обврските што општеството ги има кон децата и најголемите проблеми со кои тие се соочуваат. Македонија, и по ратификување на Декларацијата за правата на детето, треба уште да работи на исполнувањето на мерките за заштита на децата. Многу напори се вложуваат и напредокот е добар што се постигнува, меѓутоа сепак треба да обрнеме внимание на високите стапки на смртност кај бебињата. Исто така во регионов Македонија спаѓа во земјите кои што имаат најмала покриеност на деца во предшколско образование, а исто така и присуството и посетувањето на основното и средното училиште треба да се подобри, значи има многу прашања кои што треба да се третираат. Претставникот на УНИЦЕФ присуствуваше на одбележувањето на Светскиот ден на детето во Општинското основно училиште Васил Главинов. Градоначалникот Аце Коцевски вели дека во иднина посебно ќе се работи на што поголем опфат на децата во предучилишните установи. Општина Велес во наредниот период многу, многу ќе работи и треба да работи за да ги подобри вкупните состојби, затоа што научните анализи покажуваат дека е многу понизок развојот во интелектуална смисла на децата кои не се згрижени во детските градинки во споредба со тие што се згрижени во детските градинки. И мора тој коефициент од околу 40 проценти да се зголеми на над 90 проценти ако сакаме да имаме младина, деца со висок коефициент на интелигенција во наредниот период. Училиштата се обидуваат од најрана возраст да ги запознаат децата со нивните права и обврски. Има тука кодекси на каде што се дадени и однесувањата на учениците, нивните обврски, меѓутоа и нивните права. Децата се запознаваат уште ово раните, мислам, во раните одделенија, од првите одделенија ги учат правата во овој дел на оваа програма, светска програма. Децата денеска го превземаат раководењето на институциите. Горди и среќни се на добиената значајна улога, но признаваат дека поубаво е да се ужива во детството. Нормално и да бидеш дете, да бидеш возрасен, доаѓаш со свои права и обврски. Но морам да признаам дека возрасните вршат повеќе обврски од нас децата. Во 1954 година, Генералното собрание на Обединетите нации го означи 20 ноември како Универзален ден на детето, кој има за цел да обезбеди благосостојба на децата во светот. И покрај работата во исполнување на одредбите од конвенцијата и напредокот кој е постигнат, статистиката покажува дека децата сѐ уште се соочуваат со големи предизвици.